Се наоѓаме пред културниот дом во Градашурци, кој е во фаза на целосна реконструкција. Во партнерство со Општина Кресна, Република Бугарија и со финансиска поддршка од Министерството за локална самоуправа, обезбедивме средства во висина од околу 300.000 евра преку Европската унија за реконструкција на овој културен дом, кој што сметам дека е од големо значење за граѓаните на Градашурци пред се, но и за општина Василево, бидејќи овде ќе се одвиваат најразлични културни манифестации. Изградбата на, односно реконструкцијата на културниот дом во Градашурци, покрај реконструкцијата на домот, опфаќа и изградба на спомен соба на Мистон, во која што ќе бидат сместени најразлични историски податоци и документи, кои што укажуваат на нејзиното движење во пограничниот регион, односно во општина Василево и општина Кресна, но исто така го опишуваат и овој познат историски настан од историјата на Република Македонија. Покрај изградбата на спомен соба, имаме изградба и на културно-информативен центар, кој што се гради за прв пат во нашата општина. Проектот планира и набавка на електрични велосипеди, мапирање на туристичка патека, која што ќе биде во делот на брана Турија, кој што се наоѓа на територија на општина Василево. Сметам дека овој проект ќе го реализираме успешно во партнерство со општина Кресна, но и со Министерството за локална самоуправа, со кој што општина Василево има долгогодишна и успешна соработка. Преку Министерството за локална самоуправа имаме реализирано голем број на инфраструктурни проекти преку јавните повици кои ги објавува Министерството. Како градоначалник на општина Василево, горд сум што општинската администрација, вработените во општината, успеа да подготват и да реализираат европски проект. Ние сме една од ретките рурални општини во регионот која што доби прекограничен проект, односно проект кој што е финансиран од Европската унија. Сметам дека проектот ќе биде реализиран, односно реконструкцијата ќе заврши некаде во месец август. Ова е прв пат во Македонија да имаме каче посветено на Мистон. Колку ова ќе значи за поттикнување на локалниот економски развој, но и туризмот овде во општина Василево? Да, навистина, прв пат општина Василево успеа преку европските фондови да обезбеди средства за изградба на спомен соба на Мистон, која што, како што знаеме сите, е значајна личност од историјата на Република Македонија, од овој историски настан, кој што на сите ни е познат. Навистина, оваа спомен соба ќе значи многу како за развојот на туризмот во регионот, но исто така и за подигање на можностите за локален економски развој. Да не заборавиме дека во близина на културниот дом, односно на спомен собата која што ќе биде изградена за Мистон, се одржува и познатата манифестација Празијада, по која што општина Василево е позната не само во Република Македонија, туку и надвор од границите. Посебно доаѓаат гости од Република Бугарија, но и другите соседни држави. Овде ќе имаат прилика, односно можност да ја посетат, да ги видат заедничките историски настани кои што се случиле токму овде во овој пограничен регион.